Почитувани верници и гледачи на Канал 8 телевизија, добро дојдовте во уште едно издание на емисијата Православна ризница. Во оваа емисија ќе поспоруваме малку за новозаветниот закон Божи, односно за законот кој што усно Бог му го дал на апостолите, а кој што закон важи за нас до ден денешен. Исто така ќе дадеме одговори на некои прашања како што се дали на пример старозаветниот закон важи сега или тој со доаѓањето на Христос престанува и зошто Христос дал нов закон на своите ученици. Исус Христос дал повеќе заповеди за време на својот земен живот кои се запишени во Светото Евангелие. Тоа се заповедите за милостината, молитвата, постот, простувањето и уште многу други, но сепак, кога еден млад, богат човек го прашал, која заповед е најголема во законот, Господ му одговори: возлюби го Господа твојот Бог со сето твое срце, со сета своја душа, со сета своја сила и со сите своји помисли, и возлюби го својот ближен како себе си. Господ Исус Христос рекол дека на овие заповеди се крепи целиот закон и пророците. Дали тоа значи дека стариот закон и 10 Божи заповеди станале беззначени и без важност по прогласувањето на овие две големи евангелски заповеди? Тоа само значи дека љубовта спрема Бога и спрема ближниот го совршува целиот старозаветен закон. Така го објаснува тоа и светиот апостол Павле кога вели: љубовта е исполнување на законот. Послание до Римјаните, 13 глава 10 стих. А тоа значи љубовта е на сите забрани и заповеди, зашто таа прави повеќе отколку што бара и заповеда. Што значи да го сакаме Бога? Тоа значи да го сакаме како она што најмногу се сака. Да го сакаме повеќе од се, повеќе од себе си, од нашето семејство и од што да е во светот, па дури од целиот свет. Да го сакаме Бога со сето наше срце значи да му ги даруваме сите наши чувства, сите благодарни и нежни чувства на нашата душа и да се претвориме во една мисла и во едно чувство, сецилна љубов спрема Бога. Да го љубиме Бога со сета наша душа и со сета наша мисла значи да оставиме и загрееме сета наша душа со љубовта кон Него и кон сите преку нашите чувства да се поврземе со Него. А што значи да го љубиме Бога со сета наша сила? Тоа значи да ги насочиме силите на нашата волја кон остварувањето на Божјата волја, на волјата на оној кога го сакаме со сета наша душа. А како ќе ја протолкуваме втората заповед, возлюби го својот ближен како себе си? Пред се, потребно да го сакаме Господа Исуса Христа, совршениот човек како ближен, кој ни е најмил и најблизу, а преку него, откако ќе ја доживееме оваа најголема и најсилна љубов, да почнеме со таква љубов да ги љубиме и нашите ближни. Дали нашата љубов спрема Господ Исус Христос е вклучена во првата заповед? Се разбира, но овде се подразбира нашата љубов спрема Него како Бог, заедно со нашата љубов истовремено и спрема и Отецот и спрема Светиот Дух, а овде се подразбира и нашата љубов спрема Него како човек, како образец на вистински и најблагодарен од сите синови човечки. Спасител одговорил за нашата должност да го љубиме. Он вели: кој милува татко свој или мајка повеќе од мене, не е достоен за мене, и кој милува син или ќерка повеќе од мене, не е достоен за мене. Матеј, 10 глава 37 стих. Исто така он вели: кој ме мрази мене, го мрази и мојот Отец. Евангелие според Јован, 15 глава 23 стих. И уште Отецот ви милува, зашто вие ме засакавте и поверувавте дека јас сум произлегол од Бога. Јован, 16 глава 27 стих. Спасителот го прашал светиот апостол Петар: Симоне Јонин, ме љубиш ли? Ова прашање Спасителот ни го поставува на секој од нас и го чека нашиот потврден одговор. Да се биде христијанин значи да се љуби Христос како нешто најскапоцено и најмило, нешто за кое што се живее и умира. Не може да се верува во Христа студено и мисловно, ако не сме поврзани со сета наша христијанизирана душа со Него, ако не го љубиме, ако не сме постојано поврзани молитвено и со љубов поврзани со Него, ако не сме во Него и ако Он не е во нас. Љубовта спрема Господ Исус Христос ни помога да го љубиме Бога. Што можеме да кажеме за нашата љубов спрема другите, спрема нашите ближни? Како што го љубиме Бога преку Господ Исус Христос, така ги љубиме и нашите ближни преку Него. Тоа значи, ако го љубиме Христа,
како наша најголема и невозвишена љубов, тогаш ги љубиме и оние што Он ги љуби и за кои го жртвува својот живот на крстот. На овој начин, двете најголеми евангелски заповеди не образуваат да го љубиме Господ Исус Христос и љубениот посредник меѓу Бога и луѓето. Без љубовта кон Него, нашата љубов спрема Бога и спрема луѓето не може да биде вистинска, ниту пак целосна. Што е уште речено за љубовта во Новиот Завет? За љубовта се говори на повеќе места во Новиот Завет. Светиот Јован Богослов пишува: Бог е љубов. Оној кој пребива во љубовта, пребива во Бога и Бог во него. Истиот апостол пишува: кој не сака, тој не го познал Бога, зашто Бог е љубов. Но самиот Господ вели: кој ми љуби мене, возлюбен ќе биде од мојот Отец и јас ќе го возлюбам. И во Новиот и во Стариот Завет има безброј места каде што се говори за Божјата љубов кон нас, кон светот и нашата љубов према Бога и према ближните. Највидниот израз на нашата љубов кон Бога е молитвата и извршувањето на Божјата волја. Нашата љубов кон ближните се изразува во добри и милосрдни дела, во зборови, мисли, чувства и постојани молитви за нивно преуспевање во сегашниот и во идниот живот. А сето тоа треба да го правиме во името на нашиот Господ Исус Христос и заради Него. Како што вели самиот Господ Исус Христос, овие две заповеди го содржат целиот закон Божи. Во една прилика, на некој законник му има речено: направи го тоа и ќе биде жив. Евангелие според Лука, 10 глава, 28 стих. Овие две заповеди се така тесно поврзани, што ако не ја исполниш едната, нема можност да се исполни другата. Зашто? Ние сме должни да го сакаме Бога со целото наше суштество. Господ е нашиот Создател, Он ни дал живот и постојање. Он не обдарил со сите способности да сакаме, да гледаме, да чувствуваме, да познаваме. Он е бесконечно добар, Он е наш Бог, промислител и спасител. Љубовта кон Бога е најпрва и неважната основна морална база на човековиот живот. Тогаш се поставува прашањето: зошто сме должни да го сакаме ближниот? Бог, бидејќи е бесконечно добар, не само за едни, и тоа за нас е возлюбив Отец. Он е таков и за сите луѓе, Он сите ги сака, сите ги милува и за сите го предал на смрт својот единороден син. Сите пред Него сме деца Негови. Он, како добар во се, ни учи да си помагаме еден со друг. Ближниот му е дете Божјо, исто така е мило на Бога како и јас. За да можам да го сакам Бога Отецот Небесен, потребно и неизмерно да го сакам и својот ближен, како и самиот себе. Љубовта кон ближниот е втора заповед, а тоа подразбира да го направиме нашиот живот христијански. Кој не е човеколюбив, тој не е ниту христолюбив, вели светиот Јован Златоуст. Срцето на човекот има својство весело да се однесува кон оној кој го се сакува, се труди да биде добар објект на оној кој што го сака. Следствено на тоа, срцето кој го сака Бога се полни со неговата благодат, со неговата добрина и човеколюбие и се труди да биде богоподобен. Ако ние го возлюбиме Бога со сета душа, тогаш ние се просветлуваме и го гледаме Него. Ако го засакаме Бога со сета наша сила, тогаш сите наши природни сили ќе бидат просветени и ќе бидат добри и благодетелни. На крајот, ако го засакаме Бога со сиот наш разум, тогаш сите наши познати сили и способности ќе се наполнат со божествениот разум, а мислите и желбите со божествената правда. Сакајќи го Бога, ние сме должни да го сакаме и нашиот ближен како самите себе. Никој на себе не сака зло, никој сам не се обвинува, не си прави штета. Истото не треба да го сака и за својот ближен. Неправда и штета како духовна, така и телесна. Ништо што е туѓо не треба да присвојуваме, никого да не обмануваме, ниту да се посмеваме, ниту да го проколнуваме или да го соблазнуваме со збор или со дел. Потребно е да го помогнеме секој еден кој има љубов и потреба од помош, да го утешиме, да го поучиме во се и да му дадеме добар пример. Љубовта кон Бога и кон ближниот е основа на сите заповеди. Со неја се мери сиот наш живот на духовен план и се пројавува и се оправдува нашето христијанство. Со какви средства се изразува љубовта кон Бога? Има многу средства и при судејствие на благодата Божја и тие можат да бидат спасителни. Да наброиме некои од нив.
Непрвото средство кон кое треба да го насочиме и да ја засилиме желбата кон Бога е обраќањето на нашиот ум кон Него. Ние можеме да го потикнуваме нашиот ум секогаш да размислува и да зборува за Бога, а тогаш и кон нас ќе доаѓаат таквите мисли. Разумот е раководител на срцето. Тоа што разумот го наблюдува, кон тоа и срцето се обраќа. Зашто каде што е богатството ваше, таму ќе биде и срцето ваше. Евангелие според Матеј, 6 глава, 21 стих. Исто така и молитвата е големо средство за да се сака Бог. Молитвата привлекува на нас благодат Божја од Светиот Дух, а каде што е Духот Свети, таму и љубовта. Молитвата е како разговор со Бога, таа не зближува со Него и ни дава можност да ја почувствуваме секаде присутната слабост Божја. Затоа имаме премногу примери од свети Божји угодници кои ја почувствувале и уживале во таа благодатна состојба за време на молитвата. Во љубовта кон Бога истовремено делува и љубовта кон ближниот. Оној пак кој вели дека има љубов кон Бога, а нема кон ближниот, тој нема ниту кон едниот, ниту кон другиот. Оној кој престојува во љубов, тој престојува во Бога и Бог е со него. Прво послание на светот апостол Јован, 4 глава, 16 стих. Возлюби го својот ближен како себе си. Иако многу пати сме ги слушали и читали овие зборови, сепак да се запрашаме дали некогаш сме посветили доволно внимание во нивното разбирање. Срцето представува духовен центар на човекот, каде што се раѓаат најсветите чувства, но и од каде што извира секоја нечистотија. Според тоа, потребно е да живееме христијански живот, така што нашето срце постојано ќе биде исполнето со Бог. Нашето срце секогаш реагира на се што се случува околу нас, па затоа честопати се случува да биде исполнето со смутови и брнувања, а како резултат на тоа многу тешко да се зачува неговата чистота и да достигне такво совршенство, да во него да царува Божјата љубов. Колку многу искушенија, несреќи, проблеми, било внатрешни или надворешни, потребно е да ги разбереме, ако сакаме да се научиме, да ги насочуваме своите срдечни внатрешни сили кон Божјата љубов. Пред се, ако постојано го имаме во својот разум Божјото име, потоа, ако Исусовата молитва постојано се соединува со нашиот ум и ако Божјото присуство е постојано во нашите мисли. Честопати нашиот ум е зафатен со она која ни е потребно, па дури за време на молитвата ние се расејуваме, а нашите мисли талкаат на сите страни. Честопати ние не сме способни да ги контролираме своите помисли, па тогаш кај нас доаѓаат блудните помисли, гревовните желби и нагонот за завист и омраз. Многу од пороците се раѓаат токму во нашиот разум, па ако ние не сме способни да го контролираме, тогаш нема да можеме ниту да го спречиме тие пороци и нивното размножување и ширење. На крај, потребно е да го возлюбиме Господа со сите наши сили или со други зборови кажано, со целиот наш телесен состав. Не само разумот, душата и срцето се должни да бидат садови во кои би се сместила нашата љубов кон Бога, туку и нашето тело е должно да биде проникнуто со таа љубов. Господ говори: возлюби го својот ближен како себе си. Тоа не значи дека ние треба да се љубиме самите себе и да си правиме отстапки во нашите грешни дела. Ние не смееме да се љубиме самите себе преку оправдувањето на своите нечестни дела, преку подкликнувањето на своите слабости, пороци и страсти. Нашата љубов кон самите себе треба да се манифестира преку грижата за сопствениот разум, срце и тело, така што би направиле место за всилување на Божјата благодат во нас. Ако ние се љубиме самите себе со таква христијанска љубов, тогаш нема да може да го љубиме ни Бога, ниту пак ближниот и никогаш нема да бидеме во состојба да исполниме онаа заповед која е најголема во законот и врз која се крепи целиот закон и пророците, да се љуби ближниот како себе си. Тоа е повик како да се научиме да ја видиме во нашиот ближен не неговата ништозност, туку неговото величие, па на тоа величие да му служиме, за да може човекот да израсне во својата полнота на величието, убавина и достоинството. Новите две правила се крепи целото наше живење, односно доколку ги почитуваме овие правила, ние го исполнуваме Христовиот закон, па бидејќи има многу да се зборови и во овие две заповеди се содржи целата Христова теологија, ние ќе сублимираме оваа тема и ќе позборуваме во наредната епизода за овие две најголеми христијански заповеди.